Зголемен бран инвестиции во Македонија ќе дојде само ако земјата стане членка на НАТО. Љупчо Петковски од Македонскиот центар за европско образование во дебатниот магазин Клик Плюс истакна дека инвеститорите бараат стабилни и сигурни држави каде развојот на настаните полесно ќе се предвиди. Инвестиции идат во стабилни зони каде што има некакво владење на право, каде што има предвидливост, каде што има услови, каде што има субвенции, каде што има инфраструктура, каде што е блиску до Европа и каде што нема војни. Така, каде што нема нешто неочекувано да се случи. Сите овие работи ти влез во НАТО и така натаму ти дава чадор дека тоа ќе се реши на некој начин. Во дебатата на ТВ21 учествуваше и екс-амбасадорот Христо Никовски, кој се осврна на предлозите на медијаторот Метју Нимиц, а според него тие се против македонскиот народ и негово негирање. Ако не е во прашање народот, со се јазик, историја, култура се, ако е само името на државата, нели, јас сум Ристо, ќе ме прекажат во Петре и готово, завршува проблемот. Сега има пакет да употреба, кирилица, латиница. Што е тоа? Тоа покажува дека нешто се крие под маса. А што може се крие под маса? Тоа е идентитетот на народа. Според Горас Муратовски од Левица, во минатите 2,5 децени нема сериозна критика на евроатланските интеграции. Тој смета дека НАТО не е магичниот лек за сите проблеми во државата. Може би нема да успееме да создадеме доволно револт за да сопреме ова, ама и потоа ќе работиме на понатамошно, да речем, излегување од НАТО и такви работи, ако дојде до тоа. Муратовски, меѓу другото, истакна дека со подобри економски политики исто така може да се привлечат странски инвестиции, но за истите не е потребно членство во Алијансата.